Почитувани, предлог законот за субвенциониран студентски оброк, кој го иницираше Либерално-демократската партија, ја доби неопходната поддршка во собраниските комисии и се очекува да биде изгласан на пленарната седница во собранието на почетокот од наредната недела. Преку законот за субвенциониран студентски оброк, кој што тимот на ЛДП го подготви врз основа на сличен проект што веќе со години функционира во Република Словенија, обезбедуваме можност студентите за значително пониска цена да можат да се хранат кај регистрирани даватели на услуги, кои што ќе подпишат договор за субвенциониран студентски оброк со Министерството за образование и наука. Студентите од Министерството за образование и наука ќе добиваат финансиска поддршка во износ од 120 денари дневно, намената за купување на приготвена храна. На овој начин обезбедуваме не само финансиска поддршка, но и поквалитетен и поздрав живот за младите во периодот на студентските денови. Согласно предложеното законско решение, право на субвенциониран студентски оброк имаат редовните студенти, упишани на државните или приватните универзитети, кои се државјани на Република Северна Македонија и кои се регистрирани во системот на универзитетот по пат на посебна пријава, што студентот ќе ја пополнува при запишување на тековната академска година, а кои не се во редовен работен однос, не се регистрирани како индивидуални земјоделци и немаат месечен приход по било кој основи поголем од минималната нето плата во Републиката за тековната година. Оваа можност студентите ќе имаат право да ја користат од понеделник до петок, од 8 часот наутро до 20 часот навечер. Морам да истакнам дека значењето на овој проект го препозна и владата, која што даде позитивно мислење за ова законско решение, но и пратениците од сите пратенички групи, кои на комисиските седници во собранието го поддржаа предлогот на ЛДП и дадоа значителен придонес во подобрување на истото. ЛДП се грижи за развојот и иднината на нашата младина. Студентите се нашата иднина и заслужуваат да ги имаат истите придобивки и истите услови за студирање како нивните врсници во Европа.